opasno, ja mislim da praktično sve je opasno. Evo, to ovaj moment, pa duri ova posljedno, što nije zgolemovanje na novo zarazeni, според експертите е затоа што имавме нели семени и религиозни некакви собирања во изминатиот период и тоа сега се појавува на површина. И тоа од завчера ги отворивме кафаните, рестораните, кафетериите. Тие се и јадници на број. Не велам дека сите не ги прочитуваат препораките, меѓутоа знаете и самите дека некаде не се прочитуваат. А тоа се места на кои се собираат поголем број на луѓе, и млади и повозрасни. Што ако од завчерашното отворање на јавните локали за некоја недела од сега добиеме повторно некаков мал пик. Не можеме, затоа се вратам на претходно прашање, мојот претходен одговор, не можеме да кажеме дека во септември, во јуни, во јули, во август, дека ќе биде битно поголемо. Затоа што државата нужно мора, како сите држави во светот, да се отвара. Мерките мора да попуштаат. Мерки поинаку ќе дојдеме во економска катаклизма, не катастрофа. И главното прашање за сите надлежни, пред се за одговорните политички лидери е како да направиме избори и како да ги тераме да ги водиме на соодветен начин сите битни процеси во оваа земја, како да се менажираат сите битни процеси во оваа земја покрај короната и наспроти короната, значи заедно со короната. Без тоа е илузија да размислуваме што ако не би имал. За жал и во јули и во август и во септември, за жал веројатно и до крајот на годината, а и потоа ќе има и ново заразени и за жал и починати, ние мораме да научиме да живееме и да го организираме нашиот живот. Покрај ова или во рамките на оваа пандемија, тоа е, нема друго.